во изминатите 2 недели, само еден ден не сум влегол во судница. Секој ден сум во судница со предмети, морам да влезам. Морам да влезам затоа што имам налог од судот да дојдам во судот и да се појавам. Услови баш дека има нема. Денеска во судница за Титаник бевме, како избројале новинарите кои што прочитав потоа, постои 38 луѓе во просторија од 60 квадрати. Нито еден од оние предмети кои што во овој момент се тераат не може да застари. Нито еден дури од оние притворски предмети кои што наводно се тераат и се водат не може да застари. А тоа што е толку значено и што е толку побитно од здравјето да мора да се држат волку голем број на рочишта, на вистина. Јас би рекол дека во судот никој не се согласува со ова. Никој не се согласува ниту со интензитетот, ниту со тоа што мора да се држат волку голем број со толку многу луѓе кои што циркулираат на судот. Но, веројатно, имаат страх од смена или било што, навистина тоа би морали тие да го кажат, затоа што е надвор од можноста да јас ги знам тие состојби. Добро, господин Миланов. Веќе недела дена воопшто не прима пошта, не само што не можете да влезете во апелација, апелациониот суд. Вие не можете да предадете, шалтерот е затворен, што е во ред. Ајде, Врховниот суд има судија кој што од апелација отиде таму по некои последни информации и тој не работи во суштина со странки. Основниот суд Скопје 2 од првите после 2 дена од прогласувањето на епидемијата, председателот на тој суд донесе одлука. Штипскиот суд, самите судии донесоа одлука да не работат. И многу други судови во огромен број на оделенија откажаа предмети, прекинаа со работата, но основниот кривичен суд, не знам зошто, мора ова да го прави и мора да изложува толку многу луѓе на секојдневен ризик. Јас ви во изминатите 2 недели само еден ден, работен ден не сум легол во суд. Господин Миланов, и на записник кажав дека јас се наоѓам овде надвор од мојата слободна волја, но по налог и задолжениот записник. А кривичниот законник предвидува ли кривично дело за луѓе кои што и вас и останатите колеги и другите работници во судството, во правосудството ќе ве донесат во опасност? Ја мислам дека има член во кривичниот законник кој што може да биде активиран. Има многу членови кои што може да активиран, не само овие 205-206, вие имате 288 како загрозување на сигурноста, каде што вели и на друг начин ќе загрози сигурноста и здравјето на граѓаните. Имате тука потешкиот облик на тоа дело. 3-5-3 можете кого сакате, кога сакате, зашто сакате да го обвините, така да и тоа ви стои на располагање. Но не е работата да се обвинуваме и да се судиме, некој да го запре ова. Страх постои, но нема кој да не заштити. Оние кои што не изложуваате Министерството за правда и Републичкиот судски совет. Затоа што, ако јас не се појавив на тие 9 дена изминати во судница, јас најмалку за секој рочиште ќе добиев по 1000 евра казна. Каде? Како?